Добро утро, Ивана. Добро утро, Ненат. Верувам дека секако во студиото ви е топло и убаво, а потопло е, верувам, и во Скопје, за разлика од овде каде што се наоѓаме. Јас и наум се наоѓаме на магистралниот пат Кичево-Охрид, кај местноста, односно во близина на селото Бутун, каде што дефинитивно е многу посвежо и барем за мене можам да кажам дека е ладно, можете да забележите и по мојата облека. Како што напоменав, се наоѓаме на магистралниот пат Кичево-Охрид, кај во близина на селото Бутун, каде што сите оние кои што честопати и се упатуваат кон нови делот Македонија, знаат дека всушност овде на овој магистрален пат се вршат градежни активности, со што секако се поставени и знаци на патот, односно дека овој пат, магистрален пат, е во фаза на наградење, односно во фаза на тоа дека се извршуваат градежни активности. Некаде подоле од мене може да се забележат покрај знаците кои што се поставени на патот и самите градежни машини. Ова веќе неодамна, односно долго време се прави овој пат, со што сите оние кои што ретко се упатуваат кон овој дел од Македонија, а и секако има во план да се упатат можеби денеска или пак во следниот период, дефинитивно упатувам на голема внимателност кога станува за упатување кон овој дел од Македонија, односно уште еднаш ќе повторам магистралниот пат Кичево-Охрид во близина на селото Бутун со оглед на ситуацијата, односно на со тоа дека се поставени знаци дека се работи на патот, а можам, како што напоменав, да забележам и градежни машини. Овде дел од жителите кои што живеат во близина на овој магистрален пат ми потврдија всушност дека честопати овде се случуваат голем број на сообраќајни незгоди и дека овој магистрален пат кој на кој се вршат градежни активности им представува на некој начин проблем со оглед на тоа дека не можат слободно да возат, секако треба да се внимава во секој дел кога станува збор за учество во сообраќајот, но ми потврдија дека овој дел им представува голем проблем, дека овде честопати се случуваат сообраќајни незгоди и дека мора да се најде решение кога станува збор за овој пат. А што се однесува до патот кој го изминавме, автопатот од Скопје до Титово, Титово-Гостивар, не можам да забележам дека имаше голем број на возила, можам дури да кажам дека на некои места бевме јас и наум со возило кое што беше един единствено по тие патишта. Негде поголем број на возила можев да забележам после стража и исто така можам да напоменам дека имаше премногу магла со што ништо не се гледаше буквално пред нас. Си беше бело, со што упатувам на голема внимателност кога станува збор за упатување кон тој дел, а секако и за овој дел, односно автопатот, магистралниот пат Кичево-Охрид кај Бутун, каде што и се наоѓаме на лице место. Секако внимателност е потребно на секаде кога станува збор за учество во сообраќајот, а не само на овие делови, а секако и кога се упатуваме на подолг пат, и така како што се упативме јас и наум, секако треба да бидеме одморени, бидејќи секако тргнуваме во раните утренски часови, а кога станува збор за учество во сообраќајот е потребна голема концентрација. Како што напоменав пред малку, жители кои што живеат овде во близина ми напоминаа дека овде се санкционирани голем број на возачи, верувам поради тоа што дел од нив секако не внимаваат, односно немаат концентрација голема, па со тоа може да настане секако и сообраќајна незгода. А кога станува збор за невнимателност, тука можам да напоменам и за главниот град Скопје, каде што честопати се вршат сообраќајни контроли, а според последните информации на МВР изречени со 183 мерки за санкционирани возачи, кои што
не ја почитувале дозволената брзина, односно ја надминале онаа дозволената брзина, 66 возачи, 11 лица возеле без возачка дозвола и 3 санкции имаме за нерегистрирани возила. Според Министерството за внатрешни работи, исто така се изречени и 6 мерки за користење на мобилен телефон при управување со самото возило, 25 санкции за управување со самото возило под дејство на алкохол и една мерка за минување на затворен сигнал, односно црвено светло. Од МВР известија всушност дека овие сообраќајни контроли ќе продолжат и во следниот период, не само на територија на град Скопје, секако на територија на цела Македонија. Со овие информации би го заокружило во вклучување. Секако уште еднаш ќе напоменам дека магистралниот пат Кичево-Охрид во близина на Бутун се вршат градежни активности веќе од неудобна и траат се уште, со што се поставени знаци на патот, има исто така и неравнини, односно дупки на патот, со што секако е потребна голема внимателност. А што се однесува до сите оние кои што не гледаат, исто така ќе напоменам да останат на фреквенција на Телма телевизија, бидејќи во останатите вклучувања од лице место носиме интересни приказни. Едната приказна ќе биде од село Билчишта, а третото вклучување ние од градот Охрид.